Поздрав до вас пред малите екрани, ви благодарам за вашата доверба и за тоа што сте заедно со нас во овој термин да го проследите и денешното издание од Добар ден, односно нашата попладневна програма. Пред се се надевам дека сте во едно убаво и добро расположение, дека на убав начин ја стартуваме сите заеднички оваа нова работна недела. Се разбира пред нас се обврските, сето она што ни предстои, сето она за кое што може би повеќе или помалку правиме некакви планови, но еве пред нас се и 60 минути во кои што одново ќе зборуваме на теми поврзани со здравјето. Верувам, како и досега, дека ќе побудат интерес кај вас и дека, меѓу другото, и вие денеска ќе одлучите да учествувате на некој начин во емисијата, затоа што се разбира во текот на разговорот, ќе ги отвориме и телефонските линии, ќе ги очекуваме вашите јавувања доколку се поврзани со темата на која што ќе зборуваме. Затоа и ќе ви ја представам. Овој пат одбравме малку повеќе детали, информации да слушнеме за оние ситуации и оние луѓе како што се појавува еден ваков тип на здравствен проблем, а станува збор пред се за проширените вени од една страна и од друга страна венската тромбоза. Како такви се јавуваат кај доста голем број на луѓе и како што реков, затоа верувам ќе ви значи стручно да слушнете дали како пред се можеме да го превенираме овој тип на проблем, но и како можеме да си помогнеме и како можат да ни помогнат стручните лица доколку веќе се соочуваме со некој од овие проблеми. Затоа е време да посакам и добриреда на мојата денешна гостинка, соговорничка, абсолютно компетентна да го сподели незиното мислење и сите незини искуства со нас во денешното издание на емисијата. Па затоа ми е драго да посакам добар ден и добриреда на доктор Даниела Проеска, кој што е специјалист кардиолог и е дел од тимот на Ачи Бадем Систина. Добре ни дојдовте во емисијата, благодарам за присуството. Добар ден, благодарам на поканата. Ја представив темата и која што ја одбравме за денешното издание и веќе спомнав во најавата проблем кој што абсолютно не дека е непознат, се јавува кај доста голем број на луѓе, забележлив меѓу другото. Еве да дадеме една генерална дефиниција пред се, кога станува збор за проширените вени, има ли некоја посебна причина зошто често пати знае да им биде проблем на луѓето? Така, значи проширени вени се една состојба што е важен како здравствен проблем, е многу широко присутен во популацијата. Во почетокот може би и не делува дека е премногу сериозен проблем, меѓутоа како поминува времето, степенот и значајноста на болеста станува заради симптоматологијата и клиничката слика се поизразена и поизразена и без оглед на тоа што не е, да речеме, животозагрозувачка состојба, е состојба што предизвикува значајни потешкотии кај пациентите и заради тоа пациентите многу често имаат потреба да побарат лекарска помош. Значи, можда треба да објасниме дека венскиот систем практично, односно крвните садови ги има во целото тело, дека се делат на артериски крвни садови, што носат крв од срцето према периферијата на телото, и венски крвни садови кои носат, значи, крвта се движи центрипетално од периферијата на телото кон центарот, односно кон срцето. И кога зборуваме за проширени вени, вени има во сите делови од телото, меѓутоа најчесто, бидејќи спомнуваме дека е забележлив дел, се зборува за проширените вени на долните екстремитети. И обично тие се означуваат уште како варикозни вени или варикси и имаат свои различни карактеристики. Значи, венските крвни садови, како и артериските крвни садови, имаат се цевчести органи, кои имаат зид составен од три слоја и во самите органи во венските крвни садови има одредени елементи кои се означуваат како вратнички или залистоци или уште повознати како валвули, кои овозможуваат практично крвта да протекува во точно одреден правец, значи како тип на една насочна улица, што значи дека залистоците се отвараат, поминува крвта и залистоците потоа се затвараат. Во одредени моменти овие цевчести органи можат од одредени причини да се прошират и обично тие се шират, значи стануваат деформирани, сакуларно се шират и во исто време, освен што се шират, во исто време и се разгрануваат, во исто време се издолжуваат, стануваат тортуозни, стануваат извиувани и може би тоа е онај првиот дел што е видлив кај проширените вени, оти не сите проширени вени даваат потешкоти, туку во почетокот проширените вени
вени можат да бидат видлив дел, естетски дел кој е прилично непријатен, без оглед на тоа дали се работи за машка, женска популација, без оглед дали се работи за помала или за поголема возраст. Mm-hmm. Значи, механизмите за проширувањето на вените се различни, влегува тука зидот на крвниот сад, кој е прилично тенок, односно средниот слој, мускулниот слој е прилично тенок и е многу потенок од артериските крвни садови. И обично тоа е заради тоа што притисокот во венските крвни садови е низок. И најчесто таквиот мускулен зид успева да ја спроведе својата функција, односно да протече крвта во оној правец како што е потребно, но во одредени услови доаѓа до пораст на притисоците во венските крвни садови, како резултат на тоа доаѓа до ширење на крвните садови и некомпетентност на тие залистоци кои се отвараат, но не можат соодветно да се затворат и да се преклопат и заради тоа почнуваат да пропуштат крв и во обратен правец. Значи, тоа е еден од механизмите и втор механизам е третиот слој на обвивката на венските крвни садови, каде што има подпорно ткиво составено од колаген и еластин, кој може да биде со различен квантитет и квалитет и веројатно се пореметува и квалитетот и квантитетот и како резултат на тоа доаѓа до настанување на овие проширени површни вени. И проширувањето на површните вени потоа дава реперкусија и на длабоките вени. Да, понатаму си има нели дополнителни поврзаности, ајде така да, ако можам да се изразаме. Сега, вие спомнавте еден момент дека ова е проблем кој што е видлив и забележлив најчесто. Јас секој пат прашувам кои се тие може би први симптоми кои што за даден здравствен проблем ќе ги натераат луѓето да дојдат кај вас и да побараат помош. Болката е многу често може би главниот фактор. Дали тука како таква постои или најчесто е тој пример што го зборуваме тогаш кога ќе се појави некаква промена па луѓето почнуваат да реагираат. Како изгледаат првите промени и симптоми? Затоа и коментираме дека оваа болест има свој тек на развиток. Не кај сите пациенти, но кај одредена група, да не речам поголемата група на развиток, има свој тек и развиток, заради тоа што во почетокот проширените вени имаат неколку стадиуми, има една класификација која е врзана со степенот на проширувањето на вените и тоа веќе се означува како состојба на венска инсуфициенција, каде што најпрвен доаѓа до проширување на малите венули, се викат, крвни садови во кожата, на површината на кожата, кои може да се прошират до 1 мм, потоа на ретикуларните венски крвни садови до 4 мм и потоа на главните стебла на долните екстремитети. Има две големи главни површни вени на долните екстремитети. Значи, тоа е коритото на вена сафена, значи вена сафени се викаат вените и тие може да бидат голема или мала. Значи, големата сафена практично носи крв од целата нога и се влива во препонскиот дел во длабокиот венски систем, додека и тоа го опфаќа најголемиот дел од ногата, додека малата вена практично го опфаќа задниот дел од подколеницата и дисталната третина на надколеницата. Е, сега, во однос на симптоматологија, значи, почетното проширување на вените најчесто може да представува, зборуваме за прв и втор стадиум на проширени вени или венска инсуфициенција, најчесто представува естетски проблем каде што пациентите во голема мера немаат потешкотија. Веќе која ќе се оди према третиот стадиум, почнуваат да се појавуваат отоци на долните екстремитети и може би тоа е првиот момент кога пациентите приметуваат дека нешто со венскиот крвен систем, без оглед на тоа што е видлив и кој предходно не давал потешкоти, нешто се менува и дека почнуваат да имаат одредени потешкоти. И тогаш се јавува првата симптоматологија. Значи, кај некои пациенти се манифестира со болест, без оглед на тоа колку се со болка, без оглед на тоа колку се проширени вените, кај некои пациенти со осет на тешки ноги, осет на тешки нозе, осет на да речеме топли нозе, постојано мравулкање во нозете, некои се жалат на грчеви и ова сме веќе кога имаме трета фаза на проширување на вените. Понатаму, кога одиме према поголемите фази, симптоматологијата, потешкотиите и клиничката изразеност на проширените вени е веќе многу поизразена. Во смисла, во четвртата фаза доаѓа до промена на квалитетот на кожата, квалитетот на подкожното ткиво, промена на бојата на кожата, која во почетокот ја менува својата боја, добива една темно кафеава боја во одредени делови или станува
почнува црвена или почнува да се појавува екзем и кожата, и тоа обично се должи на тоа што овие проширени венски крвни садови во кои, како што веќе спомнав, растат притисоците, значи можат во одредени делови да пукнат, да направат микрохемораги и значи кога ќе излезат од еритроцитите, кога ќе излезе типот на железо, да речеме, тоа и заедно со протеините, тоа овозможува промена на бојата на кожата, тука излегуваат, тука се активираат инфламаторните клетки, доаѓа до воспаление на ткивото и како резултат на тоа настанува промена на кожата, која ги има два стадиуми. Значи, првиот е овој со почетни промени кои може до негде да се повлечат, а втор стадиум е која веќе настанува една промена на кожата, која се означува како липодерматосклероза, која настанува големи фиброзни промени на кожата и кожата станува тврда, станува неквалитетна, осетот на кожата се менува или кожата станува бела, прозирна, многу тешка и во тој случај можеме да имаме проблеми со исхраната на кожата и подкожното ткиво. Потоа веќе наредна фаза е кога имаме појава на ранички или ние како што ги викаме улкуси кои во почетокот, да речеме, можат побрзо да заздрават, но како се формираат, во нив влегува воздух, влегуваат бактерии и се потешко и потешко заздравуваат и тоа се веќе петата и шестата фаза на венската болест. И во таа фаза пациентите имаат реално многу потешкоти, имаат потреба додатна доктор, многу често сами не успеваат тоа да го санираат, одат кај васкуларни хирурзи, има потреба од хоспитализација и тоа кога зборуваме изолирано за венска болест, а тоа се сите пациенти кои покрај венската болест имаат шекерна болест, имаат артериска периферна болест, со што уште повеќе се влошува состојбата, се успорува или комплетно е невозможно да дојде до заздравување на тие ранички, така натаму. Така да симптоматологијата и клиничката слика прогредира со тек на времето. Да, во контекст на тоа имам уште прашање, меѓутоа само тука ќе дадам знаки посетување за нашите гледачи дека ќе ги отвориме телефонските линии, како што напоменав и на почетокот, вие сте добре дојдени, вклучете се во рамки на разговорот, се разбира доколку вашите прашања или коментари се поврзани со нашата денешна тема. Уште малку околу тој, како што велите, прогрес или развој на овој тип на здравствен проблем. Можат ли секој пат, соодветно ли е секој пат луѓето кога ќе забележат може би помала и најмала промена да се јават кај стручните лица за помош? Од која причина, вие спомнавте некои други типови на хронични заболувања, меѓутоа има ли некои особено важни фактори кои што знаат да допринесат многу брзо целата таа ситуација да прогресира и практично пациентот или оној кој има проблем за многу краток временски период да се најде во таа веќе напредна фаза каде што помошта е веќе отежната и процесот на третирање оди со само поинаку? Да, значи сега тука кога зборуваме за процесот и нели карактеристиките и клиничката слика и сите тие работи, треба објасниме зошто можеби доаѓа до настанување на проширени вени како етиолошка состојба. Значи проширување на вените може да настане како генетска карактеристика во едно семејство, повеќе членови на семејството може да имаат проширени вени и тоа да се предава од да речеме од генерација на генерација, или пак може да биде резултат на стекната состојба, значи може да биде примарна и секундарна. Примарна е каде што имаме фактори, може би има генетски карактеристики кои не се толку изразени, но има фактори на предиспозиција. И тука се оние елементи што вие ми ги спомнавте, значи што можат да помогнат за побрз развој на болеста. Значи, кога зборуваме за проширени вени, ви кажала еве дека, да речеме, женскиот пол е многу почесто изложен на проширувањето и повеќе страда од проширени вени во однос на машкиот пол, да речеме, кај возраст под 50 годишна, под 50 години, 30% од жените имаат проширени вени, за разлика од мажите кои во 10% од случаите имаат проширени вени. Зборуваме за Европа, да речеме, во Азија, Африка, бројот е далеку помал, во Латинска Америка е бројот е далеку поголем, да речеме. Значи, во индустријски поразвиените земји можноста за настанување на проширени вени е поголема, затоа што постојат, освен генетските карактеристики, карактеристики кои овозможуваат за побрз развој на болеста. Значи, зголемена телесна тежина, седентарен начин на живот, пушење, хормонската состојба, особено кај жените, контрацептивните или хормонските препарати, бременоста, може
да бидат фактори на ризик. Работење на високи температури, изложување на долго стоење, се се тоа фактори на ризик кои можат да помогнат доколку пациентот има одредена предиспозиција да го забрзат текот на болеста и да овозможат побрз преод во понапредната фаза, или пак во услови кога имаме стекнати состојби, да речеме пациенти кои имаат предходно веќе прележани тромбози, особено на длабоките вени, имаат голема предиспозиција за развој на проширени површни вени и како резултат на тоа обично формите на манифестација на овие проширени вени може да биде понапредната. Меѓутоа факторите на ризик играат голема улога, да речеме хронични заболувања кај пациентите, бубрежни заболувања, срцеви заболувања што и вака и така даваат отоци на долните екстремитети, лимфен едем што дава нели оток на, и како резултат на тоа доаѓа до потреба за зголемена работа на вените, зголемен проток на крв низ вените, доаѓа до растење на притисоците, сето тоа овозможува побрз развој на болеста и проширувањето на вените на долните екстремитети. Да. Ќе продолжиме со разбира со нашиот разговор и моите прашања кон вас, но ќе дадам предност на првиот гледач кој што веќе чека на линија. Добар ден. Ало, добар ден, Јана. Поздрав. Поздрав до тебе, до докторката. Многу ви благодарам за овие емисии, мислим што не ги давате. Толку сам благодарна. И сакам да прашам докторката, нели, видувала сам и мажи и жени имат попуштени вени. Кои са вени поопасни? Дали тие внатрешните или надворешните? Нели, некој нема вени, не му се гледат, али га болат ногите. А на некој па има скрос, нели, гледаш како, нели, на плажа, кад видиш, дури грозно. И дали помагат докторки оние мазови, нели, надворешно што се мажат? Тој ме интересира, нели, секој се маже, али надворешното некако мене ми се чини не може да помогне. Поздрав многу и сакам тој да ми каже докторка, да иде многу поздравувам. Поздрав. Ви благодарам многу што ја следите емисијата. Да, се разбира дека и овие прашања се некако дел од целиот наш разговор. Меѓутоа, еве, може и во овој момент да одговориме на гледачката пред за таа разлика која што спомна. Значи, благодарам на прашањето. Има разлика помеѓу длабок венски систем и површен венски систем. Обично кога зборуваме за површниот венски систем, зборуваме за проширени вени и ако може да дојде до настанување и тромбоза на површните вени. За разлика од тоа кога зборуваме за длабокиот венски систем, значи може да дојде до проширување и на длабоките вени и како резултат на тоа да настане венска инсуфициенција со сите овие карактеристики кои веќе ги спомнавме, која претставува сериозна болест, но она што е поважно со длабокиот венски систем и затоа луѓето велат кои се поопасни, точно како што го спомна тоа нашата гледачка. Значи, за длабоките вени која зборуваме за опасност, зборуваме за тромбоза на длабоките вени, особено на горните, големите или проксималните длабоки вени. И секако, кога зборуваме за која е поопасна, двете клинички слики се може да бидат значајни. Симптоматологијата која имаат пациентите може да биде значајна, дури и кај површните вени некогаш симптоматологијата, потешкотиите што ги имаат пациентите може да бидат и подолги, и потешки, и понеподносливи, но длабоката венска тромбоза е поопасна затоа што во одредени ситуации и пред да биде откриена, значи може да даде витално загрозување и да заврши фатално пред да биде поставена диагнозата на длабоката венска тромбоза, посебно проксимална длабока венска тромбоза. Така да се две работи слични со меѓусебно влијание, но во однос на прогнозата имаат различни карактеристики, посебно што длабоката венска тромбоза може да има витално загрозување и се сваќа и представува многу сериозна болест која мора да биде лекувана апсолутно сериозно во значи да се направи све да што порано да биде откриена, порано пациентот да биде ставен на терапија и порано да се спречат сите можни компликации кои може да настанат како резултат на длабоката венска тромбоза. Да. Добро, благодарам за овој одговор. Ќе дојдеме и до моментот на третирање, за тој дел ќе ги оставиме мастите и начините, да. Само да дадам повторно предност на следниот гледач кој што веќе чека на линија. Добар ден. Добар ден. Поздрав до водителката. Благодарам. И до докторката. Имам едно прашање, имам проширени вени, поготово на десната нога, и ми препорачува, не знам кој, од трансфузиологија, некој доктор беше, да пијам флебован. Но не ми кажа кога да го пи, колку пати да пијам и колку дневно.
И кој период да пијам? Колку? Месец, два, три, секога, што е едно прашање? И уште едно прашање, дали помага, дали докторката може да препорача да користам веногел, доктор Грукс, дали тоа би ми помогнало во мојата потреба? Благодарам. Добро, ви благодарам многу. Се разбира, нели, докторката лично не имала прилика да направи конкретно, нели, преглед и да ја знае ситуацијата, меѓутоа, еве, според ова што го кажа гледачката... Да, пациентката сигурно е прегледана од кардиолог, ангиолог, кожен доктор или доктор кој работи со соодветната патологија. И како резултат на тоа е дадена соодветна терапија. Значи, проширените вени се хронична состојба, се хронична болест. И терапијата кога е дадена, веројатно пациентката имала одредени потешкоти, заради тоа се јавила на доктор и докторот ја советувал терапијата. Обично терапијата се советува и се дава додека пациентот, нели, не ја санира состојбата. Со оглед на тоа дека оваа состојба не се санира така лесно, односно не се санира, значи терапијата треба да се ја зема пациентката редовно се додека не се јави повторно кај докторот. Во однос на користењето на кремите, апсолутно може да се користи во услови кога пациентот има потешкоти, која има таа тешка нога, топла нога, зони на непријатност и слично, и самиот пациент чувствува дали кремијата му дава одредена, значи, одредено олеснување или не премногу големо. Секако дека ова е терапија што се советува и ние кога ја даваме очекуваме дека пациентите ќе имаат одредено, не можеме да речеме комплетно олеснување, губење на симптомите, но одредено олеснување кое може да им помогне во секојдневниот живот. Да, вие кога зборувавте за, да речеме, оние фактори на кои што пред се можеме, може би можеме да делуваме, го споменавте, нели, тој модерен начин на живот, сето она што индустријските општества како такви го наметнуваат. Тоа значи дека сите ние си имаме различен тип на професија, секојдневие, некој може би повеќе, некој помалку време за физичка активност, здрав начин на живот и така натаму. Во тој поглед, постојат ли одредени начини на кои што ние со нашата свест и нашите постапки можеме да го превенираме овој тип на проблем, односно појавата на проширени вени? Значи, може би не секој пат сме во ситуација да ја избереме нашата работа и работно место, меѓутоа, настрана од тоа, може би можеме во нашето слободно време нешто да промениме. Кои се, ете, вашите совети, ставови по ова прашање? Значи, вака се, во услови кога постои генетска предиспозиција за проширени вени, проширените вени, без оглед на тоа колку можеме да бидеме физички активни, да ги почитуваме сите правила на здраво живење, активности и така натаму, да одржуваме телесна тежина, проширените вени ќе се појават и не можат комплетно да бидат превенирани, но може да се спречи развојот на болеста. Значи, тоа е за таа одредена група на луѓе. Меѓутоа, кај луѓето кај кои нема генетска предиспозиција, значи, секако дека со стилот на живење, апсолутно може да се направи све да дојде до превенција на појава на проширени вени. Да речеме, тоа што генетски, тоа што половата карактеристика жените да имаат поголема појава на проширени вени во однос на мажите постои, е исто така нешто што не може да се превенира, затоа што е реално врзано со женските хормони. Женските хормони, естроген и прогестерон, се лачат и кај жените, кај мажите, секако кај жените во многу поголема мерка во однос на тоа што е кај мажите, исто како и тестостерон што се лачи кај двата пола. И тие се практично хормони кои влијаат врз зидот, односно мускулниот дел на зидот на венските крвни садови, овозможуваат негова релаксација и поголема флуктуација на хормони доведува до можност за поголемо проширување. Така да жените кои користат контрацепција, жените кои користат хормонска терапија, после менопауза, во самиот период на бременост, имаат поголем ризик за настанување на тие проширени вени. Но, знаејќи го тоа, значи, ако, нели, во тек на бременост ја одржуваат телесната тежина, ја зголемуваат соодветно на тоа што е гинеколошката препорака, не се зголемува енормно, или во текот на животот внимаваме да одржуваме телесната тежина, јадеме исправно, со прилично овошје и зеленчук, значи со елементи кои имаат позитивно дејство врз капиларите и зидот на крвните садови. Ако сме физички активни, во смисла доволно е движење и слично, ние сите објаснуваме дека имаме многу обврски, многу активности и дека заради тоа не можеме да
практикуваме физичка активност, но не верувам дека ниједен од нас не може да ги најде тие 10 до 20 до 30 минути во текот на денот, каде што ќе испешачи одредено растојање, каде што во исто време може да и да заврши некаква обрска, но не мора да оди со својот автомобил, може да го направи нели тоа и пешки. Така да секогаш со желба да си помогнеме на собственото здравје, можеме да направиме све да превенираме, односно да спречиме развој на болест и да ја спречиме повисоки и потешки форми на болеста. Да, затоа сум и благодарна што ете редовно вие како стручни лица прифаќате да говорите на овие теми. Верувајте ми, јас сум убедена во тоа дека преку вашето споделување на искуство и знаење ќе допринесаме за и нашите гледачи можеби да бидат поодговорни кон собственото здравје. Одиме со следниот гледач, еве во продолжение давам предност. Добар ден. Дали заслушаме? Добар ден. Да, јас ве слушам одлично. Да, само малку намалете го тонот на телевизорот и повелете со прашањето. Па јас сакам да прашам едно прашање. Ве слушам. Ало? Да, да, ве слушам. Дали, повелете. Дали се слушаме? Да, вие сте во програма, повелете, поставете го прашањето. Благодарам, благодарам. Па, вака, за мојата сопруга отидов да се консултираме за попуштени вени. Добро. И докторот наш, за моја кревнога вица, да вика, јас имам пуштени вени. Па што да правам? И са ние не отидовме него да видиме дека он има вени. Имаме проблем со мојата сопруга да видиме што може понатаму. Добро. Тоа ми е прашањето само. Можеме ли само уште неколку детали, барем на која возраст е госпоѓата, дали има можеби... 62 години. 62 години и дали има некакви евентуално други проблеми со здравјето или не? Моментално нема, само со нозите. Добро. Ви благодарам многу пред се што ја следите емисијата. Еве, според ова што го слушнавме, може ли нешто барем да посоветувам? Да, можеме да кажеме секако. Да. Секако, кога отишле пациентите кај докторот, имале потреба и... Значи, може да отидат ако има само проширени вени, но најчесто кога се оди на доктор има и некоја дополнителна потреба. И во таква ситуација, нели, даваме ние соодветни совети. Значи, проширените вени и терапијата за проширени вени може да помогне, може да ја намали симптоматологија, но не може да ги излекува проширените вени. И сега може да јас би коментирала нешто околу тоа што би било советот, зависно од тоа кои вени се проширени, на кој ниво се проширени, колку е дифузно на проширувањето и така натаму, дека постојат одредени методи на интервенција на проширените вени, особено се советуваат кога ќе, значи, проширените вени пред да влезат во својата трета, во својата четврта, пета и шеста фаза која доаѓа до промени на кожата и големи промени што во почетокот личат дека се само естетски, потоа стануваат реални клинички потешкоти кај пациентите. Така да освен терапијата во смисла на таблетарна терапија, освен користење на одредени креми, кај пациентите зависно од тоа на кое ниво има проширување, дали станува збор за проширување на главните венски, големите венски крвни садови или за помалите гранки, дали станува збор за гранките на подколеницата, надколеницата и слично, има неколку методи на интервенција. Да речеме, тип на интервенции како што се склерозации, каде што се стават одредени склерозирачки средства, се влегува во самиот крвен сад, се става склерозирачко средство кое овозможува слепување на зидовите на вената и таа вена ја губи својот волумен и како резултат на тоа, значи, станува вена која понатаму престанува да прави големи потешкоти. Потоа може да се прави интервенција со радиофреквентни или пак со ласер, или пак доколку станува збор за проширување на големите венски крвни садови, обично тука се користат оперативните методи. Значи, тоа не се методи кои се сега воведени, тоа се методи кои долготрајно се користат, особено оперативните методи на големите површни вени, значи и на малата и на големата вена са фен. И секогаш треба да се размислува дека има решение за венскиот проблем, пред венскиот проблем да стане многу значаен и пред да има не само естетски, туку и сите други клинички карактеристики кои ги има. Да, ако веќе дојдовме на некој начин до тој дел на третман, ќе продолжиме. Сакам да ве прашам што е можеби со оние по почетни фази, ако е добро така да се изразам. Знаеме дека луѓето честопати се обидуваат, ајде да кажеме, со некои
домашни начини, препарати, смеси и така натаму да си помогнат. Колку и дали сето тоа е исправно, значи освен овие нешта за кои што стручните лица, докторите апсолутно во болница и онаму каде што ќе отидаме ќе ни помогнат, има ли и други начини за дома, ние самите, да си помогнеме барем во оние први фази кога гледаме дека проблемот постои, меѓутоа може би се уште не е време за никаков тип интервенција. Да. Значи, сега, зависно од тоа што користиме како домашен тип на лек и на кој начин тоа го користиме, значи, медицинските креми помагаат секако. Во домашни услови, да речеме, оно што е многу важно кога имаме проширени вени е да ги одмориме нозете. Во смисла кога седиме, да ги подигнеме на повисоко, да ги подигнеме на зид и да ги издренираме во секој момент кога имаме можност за малце да ги одмориме, да го намалиме притисокот на вените. Да речеме, тоа е еден од можностите. Или кога доаѓа до појава на почетни отоци, да направиме дренажна масажа. Генерално, масажите кај проширените површни вени не се советува, затоа што особено не кај нестручни лица кои можат да бидат груби, можат да ја допрат, да го допрат зидот на венскиот крвен сад и на тој начин да го оштетат и од една масажа која нели требала да биде олеснителна и така натаму да настане еден здравствен проблем кој потоа има потреба со месеци да биде лекуван и да се лекува со сериозна терапија, со антикоагулантна терапија и така натаму и така натаму. Меѓутоа, да речеме, дренажните масажи од долу нагоре, значи во правец на оној кај што треба тип на лимфни масажи и слично, може да го растерети венскиот систем и на тој начин на некој начин да му овозможи на венскиот систем да ја намали неговата функција и на тој начин да се овозможи да си помогнеме и во домашни услови, односно да ги немаме потешкотите кои се то да не бидат толку изразени. Морам да ве прашам и за оние примери на луѓе кои што во текот на денот доста часови или долг период од денот практично поминуваат стоејќи меѓутоа во едно исто место. Тој момент кога долго време стоиме во исто место, стои како таков дека е лош, да. А голем број на работни места дури во своите правилници на работниците им пишува дека тие немаат право на некаква пауза, заседнување и така натаму, што значи честопати 6 до 8 часа стоење во место е не можат да го избегнат. Така, и сега што со овие луѓе можат ли тие некако да си помогнат тогаш кога имаат време за одмор? Она што коментиравме во однос на самото стоење во тек на работното место, веројатно стоење не подразбира да биде баш во едно место, него таа ситна да речеме површина што може да ја изоди, може да ја изоди и постојано да прави контракција на листовите и на мускулите на долните екстремитети, затоа што, веќе кажав, венските крвни садови имаат тенок зид. Длабоките венски крвни садови се подпомогнати од функцијата на мускулатурата и затоа не се шират толку лесно освен кога има одредени карактеристики како што се шират површните крвни садови кои се покриени од тенко од кожа и тенко подкожно ткиво кои немаат површински мускулни елементи кои би помогнале. Така да луѓето кои нели мора да ја работата со стоење, сигурно дека можат да изодат одредени делови или постојано да прават вежби на мускулатурата, особено на подколениците, со што ќе овозможат тоа огромно венско корите која собира многу крв, да испумпа крвта према централниот дел од телото и на тој начин вените да бидат помалку оптеретени. Тоа е една работа и втора работа е еден од начините на лекувањето на, односно одржување на проширените површни вени, носење на еластични чорапи, односно чорапи со одреден степен на притисок, што е многу важно, посебно во тие први фази на појава на проширени вени, кога пациентите уште немаат позначајни потешкоти, кога пациентите уште не обрнуваат толку многу внимание, но почнуваат да приметуваат дека при долго стоење на топло време, при долго патување и така натаму, обувките почнуваат да им стануваат тесни и околу зглобовите, особено од внатрешната страна, почнува да се јавува нешто како оток што претходно го немале и можеби тоа е обично првиот знак за аларм дека сепак тие вени што се проширени и до тогаш не правеле проблем, сега може да имаат одредено значење. И обично во такви ситуации советуваме носење на еластични чорапи за проширени вени со прв степен на притисок, значи некој степен на притисок од 18 до 23 мм живин столб, што од прилика не му смета на човекот што ги носи, а му го прави денот поудобен, затоа што болката во нозете, кога кожата ќе се растекне и ќе се јави, оток на ногата
е поприлично непријатна и е, болката е секогаш причина за аларм кај човекот за тоа што болката е не е чувство што сакаме да го имаме. Така е. Да. Тука некаде ние ќе направиме една кратка пауза со нашиот разговор. Реков, има уште доста прашања поврзани со оваа тема, а и малку повеќе околу венската тромбоза. За сето тоа, како што реков по рекламите, затоа вие не менувате го каналот. Останете и понатаму заедно со нас на телевизија Алф. Се враќаме назад во студиото и се разбира, ќе продолжиме со денешниот разговор во рамки на нашата емисија. Веќе добро знаете, се надевам, теми поврзани со нашето здравје и верувам дека ќе ви значат сите оние совети и сето оно што ќе можете да го слушнете до крај во оние минути кои што ни преостанаа. Денеска зборуваме малку повеќе за проширените вени и венската тромбоза како проблеми кои што знаат често да се јават кај голем број на луѓе, па еве може за сите оние начини, особено на кои што евентуално би превенирале, но и за начините на кои што соодветно се третираат овие проблеми, се со цел оние потешкоти кои што ги создаваат да бидат сведени на некој минимум и нашето функционирање да биде многу полесно во споредба со она кога нели се справуваме или се соочуваме со ваков тип на проблем. Во денешното издание на Добар ден, моја гостинка е доктор Даниела Проевска, која што е специјалист кардиолог и е дел од стручниот тим на Ачи Бадем систем. Во вториот дел на разговорот малку повеќе ќе се концентрираме на венската тромбоза, се со цел да имаме нели доволно време да позборуваме за овој тип на проблем, но добивам знак дека имаме гледачна линија, ќе дадам предност се со цел да не чекате долго на линија, а потоа и ќе го продолжиме разговорот. Добар ден. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам одлично. Повелете, поставете го вашето прашање. Ќе ве молам, сакам да ве прашам. Имам проблем со вените. Добро. Јас не појдов на лекар, меѓутоа сама си направив на своја рака, земав чорапи од една другарка, каде што она носи помал број, нели, послаба нога, кај мене покрупна ногата, подебела. И дали е тоа проблем? Дали ќе си направам поголем проблем што ги носам чорапите? А знам дека треба да ги стегам вените, имам вени. Добро. Дали е исправно тоа што го правам, бидејќи тие се помал број, она има послабички нос? Да. Ве разбрав, убаво поглед на прашањето. Јас ви благодарам што го следите разговорот. Еве, пред да продолжиме, накратко да одговориме на гледачка. Така, значи, во ситуација зборуваме за проширени вени, не е исправно да се земат чорапи од некој друг. Во смисла, нели, добро би било доктор да советува чорапи со каков степен на притисок треба да носи пациентот. За проширени вени, отприлика е тој притисок што веќе го спомнав. И пациентката, ако не сака да оди на доктор, што не препорачувам, секако подобро е да помине кај доктор и да добие соодветна препорака зависно од состојбата, затоа што проширените вени, рековме, можат да бидат со различни карактеристики, на различни локализации и слично. Значи, тогаш треба да купи чорапи кои се соодветни за незините димензии и за да се купат соодветните димензии, значи со таков степен на притисок, се мерат се долните екстремитети во одреден дел и се купува соодветен број на чорапи, затоа што во услови кога ќе носи чорапи кои ги носал пациент што е со потенки нозе, значи притисокот што бил кај пациентот ако бил 20 мм живен стол, во незината ситуација може да настане некој притисок, импровизирам со зборува, од 30 мм живен столб, што веќе се советува за друга состојба, може да биде советувано за длабока венска тромбоза и слично. Е сега, еластичните чорапи ние ги советуваме секогаш гледајќи ја вкупната состојба на пациентот, дали има кожни промени, каков степен на кожни промени има, дали може дополнително да направи непотребни проблеми со кожата и така натаму, дали постои артериска циркулаторна инсуфициенција кога не се, значи кога има проблем со протокот во артериските крвни садови, има недоволен доток на крв до долните делови на телото, кога се советува да се избегнуваат заради притисокот што се прави и вака и така на веќе оштетените артериски крвни садови, така да има елементи кои мора доктор да ги види, доктор да каже дали треба се носат еластични чорапи и слично. Пациентката, предпоставувам, чим ги купила, чим ги носи, чувствува дека има одредено подобрување, но може би
би било подобро да побара докторска помош, да добие совет и да си купи соодветен број на чорапи, што реално ќе помогнат онака како што треба да биде тоа направено. Да. Се разбира, се надавам еве дека и гледачката е задоволна од одговорот и председателка ќе ве послуша со цел нели да може подобро да се чувствува така. И на подобар начин да се справи со проблемот. Продолжуваме ние понатаму и сега малку повеќе реков во следните минути ќе позборуваме за таа длабока венска тромбоза. Се разбира, коректно е тука во овој дел да дадеме исто така една дефиниција за каков тип на проблем станува збор, дали може да се вбројува таа категорија на ризични. Предпоставувам дека мора и треба да се реагира се со цел нели да не настануваат дополнителни компликации. Така. Значи јас веќе во претходниот дел искоментирав една работа што мислам дека е добро и да ја повторам уште еднаш. Длабоката венска тромбоза е сериозна состојба, е состојба која може да биде да даде витално загрозување. Виталното загрозување може да биде врзано со компликацијата од длабоката венска тромбоза. Значи што е длабока венска тромбоза? Длабока венска тромбоза представува формирање на тромботични маси кои се составени од еритроцити, одреден број на тромбоцити, леукоцити и така натаму. Значи згрчување на крвта во самите крвни садови. Во крвните садови крвта е во течна состојба, има систем на коагулација и систем на фибринолиза што меѓу себе си помагаат и ја одржуваат крвта во течна состојба. Кога ќе дојде до пореметување на овие два системи, може да дојде до настанување на интраваскуларно во оваа ситуација во венските крвни садови формирање на овие тромботични маси и тие можат да ги исполнат делумно крвните садови или можат да ги исполнат комплетно крвните венските крвни садови. Може да бидат локализирани во долниот дел на нозете и може да бидат локализирани во горниот дел на нозете и сето тоа има одредено значење што ја определува како дијагнозата, како така и клиничката слика ја одредува прогнозата и го одредува начинот на лекување, односно опасноста на самата болест. Длабока венска тромбоза има една карактеристика, е болест на прво место од сите кои може да биде превенирана. Значи е болест која апсолутно, доколку нели знаеме во кои ситуации, во одредени ситуации, значи кога е провоцирана длабока венска тромбоза може да настане, значи може да се даде соодветна терапија и како резултат на тоа да се превентира да дојде до настанување не секогаш, меѓутоа во одредени ситуации може да биде апсолутно превенирана. Тоа е една карактеристика и втора карактеристика е тоа што многу често пред да се постави дијагнозата во 10%, а некогаш дури и во 30% од случаите може да заврши фатално пред да биде поставена дијагнозата на длабоката венска тромбоза и тоа укажува на незината сериозност. Е на второ место по болести кои барат долго лекување, особено во минатото сега се, значи, новите препораки одат со тоа што помалку пациенти да бидат лекувани во хоспитални услови, што повеќе да бидат лекувани во домашни услови, секако тука зависи од тоа кои се карактеристиките на пациентот, на болеста, локализацијата, големината, подвижноста или ризик за подвижност на тие тромбови, односно стабилни, нестабилни тромбови и така натаму. Така да има многу карактеристики што одредуваат длабоката венска тромбоза. Евентуално како бројка би можела да спомнам дека се јавува кај 70 до 140 пациенти на 100.000 жители, што зборува дека е на трето место по постојање од кардиоваскуларните заболувања, е значајна болест која на која апсолутно треба да се обрне внимание. Да, спомнавте доста поврзаности и карактеристики, се разбира, сакам да зборуваме како тоа ние може да превенира и зошто се случува во доста голем број примери, нели уште пред да биде диагностицирана да настане проблем. Пред тоа ќе ме дозволите да дадам предност на гледачот. Добар ден за следниот кој што чека на линија. Добро. Гледачот се исклучи. Јас се надевам дека до крај, се разбира, имаме уште минути предвидени за разговорот. Ќе успеете да повторно не контактирате и се разбира да добиете предност за да го поставите прашањето. Ќе одам поред. Прво би сакала со моментот и делот на превенција. Пред да се случиме со еден ваков тип на проблем, во кој поглед нашето однесување би значило дека сме дисциплинирани и дека практично спречуваме да ни се случи еден таков тип на проблем. Да, значи за да објасниме како превенираме, тогаш прво може би треба да спомнеме кои се фактори на провокација за настанување на длабока венска тромбоза.
Значи, фактори за настанување на длабока венска тромбоза може да бидат многу и може да бидат различни. Значи, постои длабока венска тромбоза која настанува провоцирано и длабока венска тромбоза која настанува без провокација. Може да има вродени карактеристики кои доведуваат до поголем ризик за настанување на длабока венска тромбоза и стекнати карактеристики. Така да, оно за што коментирам дека може да има превенција е особено кога знаеме одредени состојби кои можат да провоцираат настанување на длабока венска тромбоза. Значи да речеме долготрајни хоспитализации, долготрајни имобилизации, пациенти со мозочни удари, пациенти со големи повреди на рбетниот столб, пациенти после големи сообраќајни несреќи, пациенти после големи операции, особено ортопедски операции и така натаму, што се врзани со долготрајно со долготрајно лежење, имаат ризик заради одредени карактеристики што ги има длабока, што ги има венската тромбоза, имаат ризик за настанување на тромбозата. Е сега, кои се факторите кои доведуваат до настанување на тромбоза? Тука има три значајни фактори. Едно е хиперкоагулабилност на самата крв. Второ е стаза во венските крвни садови и третото е состојба на повреда на ендотелот. И во овие ситуации можеме да имаме еден, два или сите три елементи кои овозможуваат настанување на длабока венска тромбоза. И ваквите ситуации кои знаеме дека се ризични за настанување на длабока венска тромбоза, лекувани во болнички услови или лекувани и во домашни услови на докторот кој ги следи, се третираат со соодветна антикоагулантна терапија. Потоа може да имаме ризик за настанување на длабока венска тромбоза кај одвродено потекло, кога имаме, да речеме, недостаток на нативни антикоагуланси, недостаток на протеин С, недостаток на протеин С, мутација на фактор 5, промена на недостаток на антитромбин 3, значи тоа се се фактори, но многу често луѓето што имаат ваков вроден дефицит, најчесто тоа го не го знаат и обично настануваат непровоцирани тромбози кај помлади луѓе без да се најде причината и почнува лекувањето и во текот на лекувањето се прават испитувањата и тогаш може да се види дека пациентот практично има вродена состојба која може да доведе до настанување на ваква тромбоза. Понатаму може да бидат хронични состојби, значи тие, да речеме, фактори на провокација може да бидат од минлив карактер или може да бидат хронични состојби како што се хронична срцева слабост, хронична бубрежна слабост, малигнитет, се особено фактори со голем ризик за настанување на овие венски тромбози. Потоа хормонскиот фактор игра голема улога, повторно жените тука играат многу значајна улога и кога зборуваме за венска тромбоза, заклучокот е дека поголем број на тромбоза имаат помлади жени и повозрасни мажи, што е необично, меѓутоа е карактеристично. Помладите жени е заради тоа што можат да користат хормонска терапија, можат да користат контрацептивна терапија и особено периодот на бременост има носи повисока ризичност заради притисокот во стомакот и потешко празнење на венските крвни садови, заради зголемената телесна тежина, заради можеби поголемото седење, помалото движење и така натаму, може да бидат фактори што доведуваат, секако хормоните веќе ги спомнав, може да бидат фактори кои доведуваат до зголемен ризик за настанување на венска тромбоза. И не само периодот на носење на плодот, туку и после породувањето во првите три месеци, практично жените имаат, да речеме, жените кои се туку што породени имаат 60 пати поголема можност за да добијат венска тромбоза во однос на останатата популација на жени на иста возраст, така да тоа зборува колку овие проблеми се сериозни и на овие состојби може да се влијае, значи овие состојби може да се превенираат, така да денешните, да не зборувам во област која не ми припаѓа, меѓутоа гинеколошките сите прегледи бараат преглед на одредени карактеристики меѓу кои се и дедимерите, кои до одредена мера може да бидат зголемени и се знае колку и кога веќе зголемувањето ќе биде поголемо тоа, може да се даде терапија, обично се почнува со антикоагулантна терапија, земајќи го во обзир нели тежината, карактеристиките на жената, ризик факторите, нејзината возраст и така натаму, и како резултат на тоа да се превенира да дојде до настанување на длабока венска тромбоза.
Да, предност давам на гледачот кој што во моментов е на линија пред да го продолжиме нашиот разговор. Добар ден. Добар ден. Ве слушам. Докторката да ми кажи, е замолу, може вам темата е, ама и си мислам дека не е. Зошто у јудошто може да се појавува модринки по нозете? Добро. Де еден ден, по некој ден, друга модринка, па трета модринка, само модринки така по нозете. Де до подолу, де на колено, де на подебелите ногата горе. А од што, како, сега големи болки многу има во нозете, кај да се обратиме на знајме, дали на ревматологија, дали трансфузии некои нек да се прават, на знајме што болки големи има во нозете сега. За кирка моја се работи 40 години. Добро. Господи, ви благодарам. Кај ќе ми уплатите, што ќе ни кажете, да замолувам, големи болки ние, од Лиле се јавуваме, никаде ништо не дава, окути не дава, не знаеме ке да појдиме. Од болки изгоре нозете, тромадоли почна да употребува. Само мир да има. Добро. Не сгажува, вика на себе, или кој ќе станам, не можам да заодам, да тргне на нозе. Ве разбирам. Е така, ве замолувам и ве поздравувам, сала многу. И јас ве поздравувам. И ви благодарам што го следите разговорот. Имајте убав остаток од денот. Дали според тоа што го кажа гледачката, да, надвор од нашата тема конкретно на која зборуваме. Значи можеме да одговориме. Совете, да. Значи тука има две работи што се по што се одвоени, може да бидат врзани, може да бидат апсолутно одвоени. Значи појавата на модрици, прво е значајно дали пациентката прима терапија, особено аспирин, кардиопирин или некој лек што доведува до намалена агрегабилност на тромбоцитите и како резултат на тоа да настануваат полесни мудрици на нозете, бидејќи ги спомна само нозете. Обично, кога имаме ваква состојба, мудриците се јавуваат по целото тело, не се јавуваат само на нозете. Нозете се поподложни на удари кои ние помалку ги приметуваме, па може да е тоа причина да се појавуваат само на нозете. Тоа е една работа. Втора работа може да има проблем на ниво на капилари, тогаш се советува малце поголемо користење на витамин С. Може да има проблем со бројот на тромбоцитите или квалитетот на тромбоцитите, значи да има тромбоцитопенија состојба на намален број на тромбоцити или тромбоцитопатија кога тромбоцитите не се соодветни и заради тоа може да дојде до настанување на овие мудринки или пак да има проблем во системот на коагулација од помало ниво што не се карактеристикира со големи крварења, но може да ги јави овие промени во вид на мудринки. Значи во ваква ситуација јас советувам да се јават кај трансфузија лок пред се, затоа што ќе се направат соодветни биохемиски анализи на хемостаза, на сите карактеристики на крвта, агрегабилност на тромбоцитите, факторите на коагулација и врз основа на тоа ќе направи проценка докторот дали има болест, на кое ниво е болеста и дали тука нешто може да се направи да се помогне. Значи тоа е прашањето, првиот дел од прашањето околу хематомите, односно околу модриците. Да. Вториот дел од прашањето се однесуваше на болките. Значи кога зборуваме за болки на долните екстремитети, имаме една голема палета на состојби кои предизвикуваат болки на долните екстремитети. Значи болките може да бидат врзани со коскено мускулниот дел, значи може да бидат врзани и да бидат од ортопедско потекло, зависно од структурата на пациентката, нејзината тежина, колкаво е оптеретувањето и слично. Може да бидат поврзани со рбетниот столб и нервот што излегува од рбетниот столб и како резултат на тоа, тоа дава болка према едната, обично не е према двете нозе, обично према едната, значи одреден тип на ишиалгија, зборувам кратко да не ги опатјам сите работи, меѓутоа да насочам во кој поглед би можеле да бидат потешкотиите. Пациентката, господјата не спомна проширени вени, така да не навлегувам во областа што ја објаснувавме досега и може да биде врзано со артериската циркулација. Значи, сето тоа се состојби што знаат да дадат болки во долните екстремитети. Така да, по систем на елиминација, веројатно е добро да си се јават најпрвин кај доктор, кардиолог, ангиолог и слично, што ќе направи едно ехо доплер и ќе направи проценка како на артерискиот, така и на венскиот систем и веднаш ќе се
диференцира тој дел и потоа, зависно од состојбата, ќе процени дали треба да ги упати кај невролог доколку смета дека е потешкотијата од дрбетниот столб или кај ортопед, така да ќе се направи проценка во кој правец и на кој начин да треба да се лекува пациентката. Да. Сепак ви благодарам што ете дадовте еден убав и доволно се надевам обширен одговор и највеќе се надевам и посакувам да и помогне на нашата гледачка, барем да нели на соодветно место да се обратат со надеж дека проблемот ќе биде во иднина решен. Што се однесува до венската тромбоза, на што следно сакам да ве прашам, е моментот на соодветно диагностицирање, веројатно поврзано со симптомите. Тука веројатно не зборуваме за нешто што можеме да го видиме со нашето око или пак може би грешам. Да. Во кои ситуации, какви се примерите, ќе ни кажете вие. Да. Значи, вака се, кога зборуваме за симптоматологијата на длабоката венска тромбоза, значајно е да се каже на која локализација е длабоката венска тромбоза, во каков степен на развој, да речеме, постои таа што ние викаме проксимална и дистална длабока венска тромбоза, постои комплетна или парцијална оклузија на венскиот крвен сад. Најдраматична е, и зависно од тоа која е брзината на појава на клиничката слика, поседели на акутна, субакутна и хронична. Значи, акутна е кога имаме појава на длабока венска тромбоза до 14 миот и хронична кога имаме длабока венска тромбоза после 28 ден. Обично најдраматична, најјако видлива, најизразена клиничка слика имаме кога имаме проксимална акутна длабока венска тромбоза. И тоа, да не речам, настанува некогаш преку ног. И луѓето кои доаѓаат на преглед, практично доаѓаат испаничени, затоа што многу често се случува ден-два предходно нешто ми трнеше малце ногата, ама ништо особено, никаква потешкотија, легнуваат да спијат и стануваат со една тешка, отечена, топла нога, со променета боја, која некогаш може да биде бела, после тоа може да биде модра, која не може да ја превиткат, не може да сгазнат на незе. Значи, нога која е сосема различна од другата, која може да биде со димензија скоро за пола поголема од другата нога или пола поголема од тоа што била претходниот ден, и овде станува за збор за една акутна клиничка слика. И во ваква ситуација, значи, кога одат на доктор, самиот доктор нели ја гледа клиничката состојба, извлекува одредени заклучоци од клиничката состојба и добива одредени податоци од пациентот анамнистички, и денеска постојат одредени скорови, еден од најкористените скорови за ваква ситуација за брзо поставување на дијагноза, да речеме, е Велсовиот скор, каде што ако имаме повеќе од два позитивни поени, веќе одиме во правец на тоа дека имаме можност дека е за позитивна дијагноза на длабока венска тромбоза, и потоа се прават соодветни испитувања и може да се почне со прилично едноставни испитувања, лесно достапни и поставување на дијагноза во многу кратко време, изразено во неколку часови, во неколку часови почеток на терапија. Обично, прва работа следна што се праќа пациентот е проценка на крвта. Се користи еден мерење на еден параметар кој се вика дедимер, кој не е строго специфичен за длабока, не е строго специфичен за тромбоза, но кога достигнува над одредени граници кои може да ги има во услови на малигнитет, во услови на воспаление и слично, укажува на тоа дека системот на коагулација е активиран и системот на фибринолиза е активиран, и како резултат на тоа веќе имаме големо сомнение за длабока венска тромбоза, и потоа еден ехоколор доплер, значи може комплетно да ни ја потврди или исклучи клиничката слика на длабока венска тромбоза. Да. Така да, диагностиката многу често може да кај добро обучен матичен доктор и препраќен кај соодветен доктор, значи со еден резултат од дедимер, едно ехо на долните екстремитети, може за многу кратко време да се постави диагноза и пациентот веднаш да биде ставен на терапија, да се дадат сите препораки, и ризикот кој секако е највисок во првите денови од почетокот на длабоката венска тромбоза, ризикот за настанување на компликации, да се намали и да се сведе на минимум. Да, да се сведе на минимум за што е можно пократко време. Да. Времето ни лета, претпоставувам дека имаме уште многу малку до крај, само финално кратко ова ќе ми го одговорите. Претпоставувам дека и самата предмалку кажавте, ова соодветно се третира, да, и се лечи, за да не ги оставиме нашите гледачи исплашени, само пак ќе речам кратко каков е третманот на овој проблем. Така.
Први основни лекови за лекување на длабока венска тромбоза е антикоагулантната терапија. Значи, антикоагулантната терапија се базира на неколку препарати кои или комбинации на препарати кои можат да се дадат. Значи, имаме лекови од тип на парентерално дадени хепарин кој може да биде во вид на во хоспитални услови во вид на инфузија долготрајна или пак во вид на нискомолекуларни подкожни инекции кои може да се дават во домашни услови, затоа што рековме дека денешниот начин на лекување и советите, секогаш кога имаме можност, советуваме лекувањето на длабоката венска тромбоза да биде во домашни услови. Значи, тоа се и по тоа продолжување со, да речеме, една класична стандардна терапија на терапија со синдром, односно антагонисти на витамин К. Меѓутоа, во последните 10 години ние со тоа имаме одлично искуство. Во светот и кај нас, зборувам за кај нас, се користат понови препарати, значи орални препарати и кои се означуваат како НОАК, ДОАК, значи директни инхибитори практично, кои делуваат на системот на коагулација. Значи, нема потреба за воведување најпрвин со терапија парентерална, со боцкање, па потоа префрлање на орална терапија, туку директно може да се почне со препарати кои се дават преку уста, со одреден режим на давање, зависно од тоа каков препарат ќе избереме. И ние, имајќи долго искуство, добро искуство со овие препарати, го советуваме и едниот тип на лекување, и другиот тип на лекување, зависно од тоа кому како му е пожелно. Во денешните препораки, во последните препораки за лекување на длабока венска тромбоза, се советуваат новите препарати, добиваат првенственото значење. Кај нас имаат еден проблем, тоа што цената нивна е далеку повисока во однос на она што е стандардната терапија и ние ја советуваме, но не можеме да ја наметнеме кај пациент кој како практично така, не може да се ја дозволи и секогаш продолжуваме со другата еднакво ефикасна терапија со апсолутно успешност на лекување, значи зависно од тоа каква ни е можноста нашата препорака и можноста на пациентот, можноста и желбата на пациентот. Ви благодарам многу за сите одговори кои што денес ги дадовте на моите прашања и на прашањата на гледачите, се разбира. Верувам дека им значеше разговорот. Јас ќе ви посакам и вие да останете во добро здравје, успешна работа до некоја следна прилика кога ќе се видиме да разговараме на нови теми. Да. Им благодарам и на нашите гледачи, како што реков, се надевам успеа и овој разговор да го има тој карактер пред се да биде едукативен, што би значело дека ние добиваме инструкции и насоки како на добар начин да го чуваме собственото здравје и како да реагираме тогаш кога ќе имаме некаков тип на здравствен проблем. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте и ве канам и понатаму да бидете заедно со програмата на Алфа Телевизија. Довидување!